Во пресрет на премиерата на електричниот Рено 5, француската марка ја подгреа јавноста со првите снимки од неговата врела верзија, лансирана под амблемот на Алпине. Таа ќе биде спортско настроено братче на хеџбекот кое ќе ги навести новите времиња за компанијата. Прототипите на Алпине А290 во моментов се во Шведска, каде се подложуваат на финалните тестови на арктичките минус 30 степени Целзиусови. Дебело камуфлирани, ништо конкретно не може да се забележи за нивниот дизајн, освен можеби пар детали кои не значи дека ќе останат и на сериската верзија планирана за представување во јуни. Како и да е, јасно е дека изгледот ќе биде агресивен со големи отвори за воздух и спойлери, а веројатно и светлосниот потпис ќе биде поинаков. Механиката ќе ја дели со Рено 5, а се очекува електромоторот да пристигне од Меган E-Tech. Во јавноста се шпекулира дека неговите 218 коњи ќе нараснат според едни на 270, а според други информации на 290, токму како ознаката што ја има. Можеби е така затоа што Алпине А290 ќе има, така да кажеме, турбо копче на управувачот со чие притискање краткотрајно за пристигнување ќе се зголеми силата кај електромоторот кој ја испраќа на предните тркала. Сето ова би било проследено со пошироки траги на тркалата и тјунирано ослонување. За капацитетот на батериите и автономијата ништо не се знае, но веројатно е дека ќе бидат истите од Рено 5. Лицитирањето на јавноста со информациите ја опфати и цената која се очекува да биде над 45.000 евра.